Dobro večer i vi. Blagodaram što ste su nas vo centralnite vesti. Евгена Словит. Изборите на 12 април на стаклени нозе. Премиерот најави можност за промена на датумот. Ние нема да дозволиме, веројатно како држава, да немаме парламент, кога треба ние да ратификуваме НАТО. Ова не му е прв пат. Има напредок, но не и конечен договор меѓу Сонк и владата. Прогресивниот данок не издржа ниту една година. Од 1. јануари повторно рамен данок. Катица Јанева доставила барање за апанажа. По светската вечерва македонска премиера на Врба. Режисерот Милчо Манчевски гостин во вестите на Канал 5. Дали изборите на 12 април стануваат неизвестни? Премиерот Заев остава можност за промена на терминот заради ратификацијата на протоколот на НАТО од страна на Собранието. Опозицијата вели, ова е алиби за одложување на изборите и оти нема пречка тие да се одржат на договорениот термин. Јулијана Николовска. Ја подотворали вратата премиерот Зоран Заев за одложување на датумот за предвремени парламентарни избори. Заев смета дека не смее да се дозволи парламентот да биде распуштен во момент кога ќе треба токму Македонија да го ратификува протоколот за своето членство во НАТО. Треба да се држиме на одлуките кои што барем со консензус ги донесовме сите, ги донесовме политичките чинители, ние сме учесниците во изборите, 12 април, треба да го додржиме. Секако, секој пат одговорноста на државата е пред се и над се, оставаме можност било какви промени се случи. Зошто? Заради НАТО. Ратификацијата. Ние нема да дозволиме, веројатно како држава, да немаме парламент, кога треба ние да ратификуваме НАТО. Сите 29 земји членки ратификувале и ке дојде до Република Северна Македонија, оп, ние немаме парламент. Тоа не смееме да го дозволиме. Премиерот вели дека мора да се почитува одлуката на Собранието и спикерот Тала Џафери, кој рече дека изборите ќе се распишат точно 60 дена пред нивното одржување. Џафери е дециден дека доколку изборите се одржуваат на 12 април, 11 февруари ќе биде последниот работен ден за пратениците од овој парламентарен состав и нема намера да свикува седница по распуштањето за ратификација на протоколот за НАТО. За ВМРО ДПМН прашањето на датум за избори е затворено. Категорични дека не постои причина поради која изборите би се одложиле и сметаа дека Заев си создава алиби за такво сценарио. Ова не му е прв пат, но пречки за избори на 12 април нема. Тоа го кажа и председателот на лидерската средба, на која што сите учесници на таа средба, партии, консензуално се договорија да има избори. Ова едноставно е само обид на Заев и алиби да избега на правдата. Тоа е она правда за која што, заради која што ги урнисаа сите државни институции во државата, но токму таа правда нив ќе ги стигне. Кога тогаш, колку повеќе одолговлекуваат, толку посилен пораст ќе доживеат. Инаку можноста за одложување на договорениот датум за избори прв ја најави пратеникот на ДУИ Артан Груби, кој изјави дека на лидерската кај председателот Пендаровски било договорено датум да се одложи доколку процедурата за членство во НАТО не се заврши пред распуштање на парламентот. Груби веднаш беше демантиран и од премиерот Заев и од ВМРО ДПМН. Има напредок, но не и договор во преговорите меѓу владата и Сонг. Синдикалците бараат покачувањето на платите да почне од јануари, а не од април. Има поместување во опозициите, но до конечен договор има и уште многу работа. Истакна председателот на Сонг Јаким Недалков по најновата рунда преговори, овој пат и со премиерот Зоран Заев за покачувањето на платите. Синдикалците вела дека и покрај напредокот останува одлуката за генерален штрајк од наредниот понеделник, но по денешната средба, случајно или не, во фокус не беше процентот на покачување. Не попуштаме во овој дел, морам пред јавноста и пред владата и министерството да кажам, дека од терминот на имплементација на зголемување на платите, ние како синдикат нема да попуштиме, а тоа е дека платите ќе бараме се зголемат од 1.1.2020 година. Министерот за образование Арбер Адеми нагласи дека постои волја кај владата за историско покачување на платите, но потенцираше дека барањата на просветарите треба да се пореални. Тој очекува договор да се постигне наредната недела. Секоја мерка која се планира да се превземе и која има за цел подобрување на состојбите во една област, треба да биде реална, треба да е возможна да се имплементира.
и треба да е како резултат на еден логичен процес. Додека се пакува буџетот за наредната година, каде овие средства треба да се предвидени, и премиерот Заев истакна дека наскоро ќе се постигне решение со СОНГ. Инаку владата понуди покачување на платите за 10% од април, но од СОНГ побараа повисоко покачување пресметано во јануарската плата. Владата со интервентни мерки против аерозагадувањето. На терен засилено присуство на инспектори, но и полиција. На повикот да се вклучи и армијата, министерката Шекеринска вели не е изводливо. Инспектори на градско и локално ниво секој ден да прават обиколки и да ги ловат несовесните граѓани кои палат депони и стрништа, а под засилен надзор да се стават и фабриките чии издувни гасови го загадуваат воздухот. Ке бидат придружувани од полицаец кој ќе го легитимира на лице место оној кој треба да се казни. Ова денес како најави првиот човек на МВР како нова интервентна мерка против аерозагадувањето. Ние дадовме задача веднаш и инспекторатите на ниво на државата, заедно со локалната самоуправа, да стапат во контакт меѓусебно, да направат планови за тоа каде треба да се извршат тие контроли и на основа на тие планови да постапуваат заеднички. Во секој од тимовите ќе има и по еден полициски службеник. Откако пред два дена повеќе невладени организации преку писмо побара и армијата итно да се вклучи во откривањето на загадувачите, се јави министерката Шекеринска. Таа вели дека ваквата акција не е изводлива, бидејќи според уставот војска на улица значи прогласување на одреден вид вонредност. Земејќи предвид како е нашето уставно уредување, акциите на војската навистина мора да ги почитуваат овие правила. Меѓутоа, ние сме на располагање, армијата е на располагање во поглед на дел од опремата која што се користи. Во екот на кулминација на штетните PM10 честички, властите апелираат и на поголема свесност кај граѓаните и промени на секојдневните навики. Вчера премиерот Заев од собраниска говорница најави изградба на трамвај на гуми. Прогресивниот данок не издржа ниту една година. Од 1. јануари повторно се враќа рамниот данок. Даночната реформа се замрзнува во следните 3 години. Не ги исполнила очекувањата и била донесена во погрешно време. Прогресивниот данок ставен во мирување. Власта ја стопираше примената на даночната реформа за следните 3 години, со образложение дека мерката не ги оправдала очекувањата. Жестоките критики од бизнис заедницата и експертската јавност, според министерката за финансии Нина Ангеловска, по направените анализи, се потврдиле. Реформата била донесена во погрешно време. Некои даночни обврзници, без оглед дали индивиду или цели фирми, ги нема во систем, може би одлучила да се префрлат во некој друг даночен систем, кој потенцијално им нуди подобар даночен третман и услови. Другото е дека некои даночни обврзници одлучиле дел од своите доходи, како што може да видиме, да ги префрлат на други лица, со цел да не го надминат прагот за плаќање на прогресивната даночна стапка и со тоа направиле фиктивно подобра прераспределба. Според резултатите, овој ефект е особено присутен кај доходите од повремено и привремено вршена дејност, од авторски дела и од закупнини. Иако прогресивниот се става во мирување, тоа нема да значи дека социјалната реформа пропаѓа, уверува Ангеловска. Останува на ставот дека прогресивниот данок може да донесе правилна распределба, но за тоа да се постигне, граѓаните мора да имаат доверба во системот. Прогресивното даночење го воведе екс-министерот Драган Тевдовски, но откако владата го стопираше, тој експресно реагираше на неговиот Facebook профил, каде напиша: пратениците на СДСМ, пред да гласаат за ова, нека помислат дали се за бришење на социјалдемократски од името на СДСМ, посебно од страна на луѓе што немаат врска со СДСМ. Недобивањето на датумот за пристапните преговори треба да е повик за будење до политичарите, вели поранешната европратеничка Дорис Пак. Јован Јорговски со деталите. Самитот во Загреб идната година е нова шанса за земјава во интерес на Европската унија и Македонија час поскоро да ги започне преговорите. Ова се дел од ставовите на представниците на третиот македонско-германски форум. Поранешната европратеничка, која изминатите неколку дена е во посета на земјава, Дорис Пак, оцени дека недобивањето на одлука за почеток на преговори за Македонија треба да биде повик на будење за политичарите во земјава да ги решат сите преостанати проблеми. За Пак, прашањето за евентуално членство на Македонија во Евроазиската унија е географски нелогично. На новинарско прашање, актуелната председателка на Асоцијацијата на жени на Европската народна партија во однос на почитувањето на преспанскиот договор,
кажа дека во разговорите со представниците на опозициската ВМРО-ДПМН или лидерот Мицкоски не слушнала дека тие го спорат или ќе се обидат да го поништат договорот од Преспа. Моја логиката да не одите со Европска унија каде што сте во среда Европа, туку преку други држави да одите кон Азија. Значи, за мене е тоа сосема голема глупост. Нелогично. Секако дека Путин ја потикнува оваа тема, јас колку што зборував со ВМРО, со представникот на ВМРО, со шефот на партијата, во нашите разговори сметаме дека сето тоа е разбирливо за него и никогаш не е рекол дека тој го спори договорот на Преспа или сака да го бутне. Германскиот амбасадор во Земјава Герберих ја повтори пораката дека Европската унија според него има врска да ги исполни ветувањата кои ги дала на Земјава. Европската унија има обврска она што го ветила и да го исполни, значи да се држи на своите ветувања што ги дала, а Германија како држава секако се уште стои зад она што го кажала и потенцира своите ветувања. Темата на третиот македонско-германски форум беше посветена на перспективите за проширувањето по Европскиот совет и улогата на собранието во пристапниот процес на земјава. Горди сме на договорот од Преспа. Мицотакис ќе го моли Мицкоски да не го отфрли. Изјави за време на жолчната дебата во грчкиот парламент околу носењето на новиот закон за азил, поранешниот премиер Алексис Ципрас. Η σότια φορά, ναι, είμαστε περήφανοι για αυτή τη συμφωνία. Διότι σήμερα είναι τα ελληνικά πολεμικά αεροσκάφη που επιτηρούν τον αέριο χώρο της Βόρειας Μακεδονίας και όχι τα τουρκικά πολεμικά αεροσκάφη όπως θα ήταν αν δεν είχαμε προβεί σε αυτό το ιστορικό βήμα. Ακόμα και σήμερα που βρίσκεται σε δυσκολία η γειτονική χώρα, είμαστε εμείς που αναλαμβάνουμε πρωτοβουλίες προς όφελος τη σταθερότητα στη γειτονική χώρα, ενώ η ελληνική κυβέρνηση στη Σύνοδο Κορυφής παρακολουθούσε την Δανία και την Ολλανδία να ασχολούνται με τα Δυτικά Βαλκάνια. Комисијата за избори и именување и покрај очекувањата не постигна конечен договор околу изборот на главниот државен ревизор. Комисијата наскоро се очекува да одлучи и дали ќе биде одобрено барањето за апанажа на екс-специјалната обвинителка Катица Јанев. Катица Јанева бара апанажа од собранието. Со нејзината адвокатка Ирена Фрчковска, преку два дописи до законодавниот дом, бараат од претениците на Јанева да ја одобрат во наредните 12 месеци да добива плата со истата сума која ја примаше кога беше шефица на СЈО. Ова барање го соопшти председателот на Комисијата за избори и именувања, а веќе на наредната седница ќе биде ставено на гласање. Ценам дека заради суптилноста на целокупната состојба, дека ова прашање не треба да биде решено индивидуално нити од мене, нити од господинот Горан Мисовски, туку на следната наредна седница на комисијата ќе биде ставена како точка на дневен ред и ќе го разговараме и ќе го разгледуваме. Иако на денешната седница на комисијата беше предвиден изборот на државен ревизор, бидејќи се најавуваше меѓупартиски договор, институцијата за контрола на финансиите на државните институции и понатаму останува без директор. Коалицијските партнери СДСМ и ДУИ не се согласија околу предлозите, пошто координаторот на ДУИ не задоволен ја напушти седницата. Јас предлагам кандидатот Насер Адеми да е и ја барам довербата од сите пратеници и од коалицијата на партнерите, но и од опозицијата. Ние имаме предлог, друг конкретен предлог, да господинот Адем Цури, кој е кандидат и ги исполнува сите услови да биде на директор на Државниот завод за ревизија. Бидејќи предлогот на СДСМ не доби мнозинство гласови во комисијата, Димовски ја прекина расправата и ги повика лидерите на партиите да најдат заедничко решение и после две години од истек на мандатот на претходниот да изберат нов директор на Државниот завод за ревизија. Председателот на Кривичниот суд Иван Джолев вината за враќањето на почеток на судењата за повеќе предмети од СЈО не ја гледа кај судиите. Джолев денеска најави дека судот следната недела ќе одлучи дали ќе го прифати обвинението на Рускоска за рекет. Михела Димовска.
председателот на кривичниот суд Иван Джолев ги отфрла критиките на адреса на судот за повторувањата на делот постапките на СЈО, кои ќе мора да почнат од почеток поради тоа што судиите 90 дена не закажале рочиште. Според Джолев, вината не е во судиите, туку во годишните одмори и барањата за одложувањето на рочиштата од страна на обвинителите од СЈО, кои во тоа време беа во неизвестност за тоа кој ќе ги застапува предметите. Не велам дека вината е во обвинителството, не велам дека вината е во судот. Во овој случај сите беа присутни, а сепак рочиште не се одржа. Фалеше политичка волја, договор за да се донесе законот за СЈО, за да се донесе законот за јавно обвинителство. Кој има корист од неносењето на тие закони, не знам, еве, вие ценете. Джолев тврди дека направил се што му стои на располагање за високопрофилните случаи да бидат поефективни. Како пример го посочи назначувањето на помошници, судии и породници, но се пожали дека судскиот совет немал разбирање за нивниот ангажман, па им дал пониски оцени. Судиите помошници, поради нивното постојано присуство и ангажман во предмети кои што не се нивни, не можеа да си остварат својата норма и поради тоа од страна на судскиот совет беа оценувани со послаби оценки. Во таа смисла само велам дека немавме доволна подршка од судскиот совет, бидејќи сметам дека требаше да се има разбирање за овие суди, да им се искочи во пресред и да бидат оценети со високи оценки. Во однос на најактуелниот случај во последниве месеци рекет, Джолев кажа дека денеска истекува рокот во кој одбраната може да поднесува приговори, а веќе следната недела ќе се закаже и рочиште на кое ќе се оценува обвинителниот акт. Тој најави дека во понеделник конечно ќе се носи одлука и за обвинителниот акт за организаторите на Собранинскиот упад од 27 април. Струга под лупа на антикорупцијска. Градоначалникот Мерко трошел нетранспарентно, а сомнеш има и околу одлуките на Струшкиот суд, за кои се бара од Судскиот совет да ги прочешла. Јана Јосиповска. Поради нетранспарентно трошење на општински пари, Државната комисија за спречување корупција покрена иницијатива за кривична постапка против струшкиот градоначалник Рамис Мерко. Според сознанијата на антикорупцијска, струшкиот градоначалник ја злоупотребил својата положба при набавка на 4 автомобили со вкупна вредност од 114.000 евра, меѓу кои и луксузниот автомобил Audi 6 со вкупна вредност од 66.700 евра, кој го користел градоначалникот во време кога општи на Струга е со неподмирен долг од околу 4 милиони евра. Како што наведува во своето изјаснување, градоначалникот се воздржал од патување на многу важни состаноци и средби со образложение од други причини, бидејќи и бил страм да каже, да каже правата вистина дека нема возило за патување со повисоки перформанси кои гарантираат сигурност и безбедност при патувањето на градоначалникот на општината. Од Државната комисија за спречување корупција се повикаа на ревизорски извештаи за финансиското работење на општината, каде биле нотирани голем број нерегуларности и злоупотреби на буџетски пари. Мерко пак без коментар за иницијативата на антикорупционерите, кратко само ни изјави дека не сака да коментира, а се што имал кажал во писменото образложение до антикорупцијска. Универзитетот Американ Коледж го представи првиот патент од областта на обштествените науки во Македонија и нов модел за мерење на организаторската усогласеност. Патентот Vox Organization е резултат на долготрајна научна работа и представува модел за мерење на организиската култура, лидерскиот стил и организаторската усогласеност. Во тимот е Маријан и Бојаджиев, Анатоновска-Мисоска, Миодрага-Степановска-Петковска, а досега се објавени повеќе од 20 научни трудови, од кои првиот е објавен во 2011-та. А круна на истражувачката работа на тимот е овој патент, Vox Organization. Значи, во овој период имавме еден екстензивен прашалник од 35 прашања и со него ние спроведовме бројни истражувања. Ова е список од на сите наши магистранти и трудови што ги објавивме, дел од нив ги објавивме како трудови, но тоа сме посебно горди бидејќи без нивниот придонес немаше да можеме да го спроведеме, да доеме до крајот на оваа приказна.
По светската премиера во Рим вечерва се одржува македонската премиера на најновиот филм на режисерот Милчо Манчевски. Токму тој е гостин во вечерното издание на Вестите. Манчевски, ви благодарам за што се одзвавте на поканата и ви посакувам добро дојде во Вестите на Канал 5. Добре ве најдов. Дали чувствувате под голема одговорност тебе по светската премиера во Рим вечерва пред македонската публика? Ја мојата домашна ја напишув одамна. Мислам, немам некоја трема или одговорност и тремата се додека работиме. Додека се пишува, додека се снима, додека се монтира. Ова е веќе завршена работа. И на премиерата јас дури не требам. Не сум Симон Трпчевски. Мислам, филмот е готов, он може да си оди и без мене. Така, најавени се две верзии. Ајде, збор два околу овие две верзии. Па вака, машка и женска верзија. Машката е малку подинамична. Женската е малку подлабока. Меѓутоа разликата не е голема. Во суштина тоа е истиот филм, тоа е една мала формален експеримент. Како што некои сликари работат повеќе платна на иста тема, Мартиновски, Пикасо, Сезан, така и јас овде имав еден мал уметнички експеримент. Разликата е мала, мислам, не е тоа многу битно. Едната верзија игра во Милениум, другата игра во Синеплекс. Филмот игра од вечерва и во тие две кина, и игра и низ републиката, низ државата. Во Битола, во Штип и во Охрид, ако не се лажам. Да, мислам дека има и други градови, имаме огромен интерес, така да... Како и да ќе се најди на редовниот репертуар? Да, мислам, секој град во Македонија што сака да го прикаже филмот, што има макар и минимални услови, ние ќе опуштиме. Така, темата е љубовна и малце временски шетате, но морам да забележам дека многу пати жената во секоја, условно кажано, форма ја ставате во филмовите. Дали тоа значи дека жената на некој начин представува еден непресушен извор на инспирација за вас, една вечна загадка и секогаш ја представувате како со силен карактер, за разлика машките ликови? Па жените се силни. Так. Мислам, тоа е заблуда е дека жената е послабиот пол, за среќа. Так. И тука со самото тоа има повеќе драмски материјал. Меѓутоа мене ме интересираат луѓе, дали тие луѓе се машки луѓе или женски луѓе, не е ни важно. Така, во една од критиките што излегува после светската промоција се вели комплексно комичен. На што се мисли? За содржината на филмот? Па не знам точно критичарот што сакал да каже, ама има и комични моменти. Так. Има и весели моменти. Има и апсолутно и тажни моменти. Ова е една трагедија со хепи енд. И мислам, во тој поглед се обидовме филмот да биде сличен на животот. Значи, да има и среќни, и тажни моменти, и болка, и радост. И веројатно на тоа се однесува, затоа што е тоа еден малку по-богат, по-комплексен филм. Меѓу другото и затоа што дел од филмот е средновековен, дел од филмот е ептен современ, се случува сега. Прв пат по 9 години снимат и се работи ваш филм во Македонија. Како ќе биде овој пат представена земјава во филмот? Па како и секогаш. Онака како што... Ебе, овој пат шетате низ времето. Да. Јас не се бавам нити со географија, так, директно, нити со политика, директно. Јас се бавам со луѓе во одреден историски или политички контекст. И морам да кажам дека од една или друга причина луѓето кај нас чувствуваат огромна потреба своите потреби, радости, па и фрустрации да ги проектираат на моето дело. Така, што ќе кажете за екипата? Овој пат имате еден фантастичен микс и на млади актери, и на искусни. Феноменална екипа. Така. Многу се радувам на екипата, и на екипата на платното, и на екипата филмска, зад камерата, со која работев, организацијата, копродуцентите, ова е копродукција, во која имаме извршни продуценти од Британија, копродуценти од Унгарија, Белгија и Албанија. Имаме луѓе кои работеа во филмот од повеќе земји и за прв пат се чувствувам
хармонично со продуцентите со кои работам. И тоа се во, на прво место Јане Ќуртошев, потоа Ник Пауел, Иен Прајор и целата екипа. Ова беше еден хармоничен процес. И самото правење на филмот, и пакувањето на филмот, и денеска пласманот на филмот. Кога прашање саундтракот, повторно сработувате со Кирил Джајковски, со него, ако не се лажам, сработувавте го прашина во Сенки, со неговиот препознатлив стил на филмска музика. Како падна повторна соработка? Па, со Кирил соработуваме уште од... буквално од гимназија. Так. И имаме исклучителна почит еден кон друг во тоа што го работиме. Кирил ја направи главната музика, има дополнителна музика во филмот, филмска музика која работеше Игор Василев Новоградска, и имаме неколку сорс номери од Крсте Роджевски, има една стара песна од Шпато, што ја пее Диме Поповски. И баш онака има еден богат звук овој пат саундтракот. Господине Манчевски, ви посакувам успешна домашна премиера на филмот Врба и да соберете уште повеќе награди со ова ваше последно филмско остварување. Фала многу. Наградите не се толку важни. Важно е филмот да допре некого во срце, макар да е тоа само еден човек. Так. Фала. Ви благодарам за гостувањето во Вестите. Почитувани, вам да ве подсетам и дека од 19 часот и 55 минути, еве, гледате и во живо во овие моменти, Канал 5 ке врши директен пренос од црвениот тепих на премиерата, гала премиерата во Македонската филхармонија. Ова беше последната содржина во Централните вести. Останете и натаму на Канал 5 следува само интервју. Пријатно!